Како се кеширал израелскиот гуру за пиар стратегиите на СДСМ, Асаф Ейсин, за кого опозицијата обвини дека джебовите ги полнал од милионските тендери на РЕК Битола, што со години ги добива Борча Марковски и неговата Марковски компани. Обвинителството го направи првиот чекор и хонорарите на израелецот ги чешла Комисијата за изборни нерегуларности, но за омилената компанија на власта, која ги добива сите тендери на РЕК Битола, за сега нема информации. Оттаму информираа дека дури во понеделник може да проверат дали за компанијата што за 10 години доби 25 милиони евра од тендери на РЕК Битола и незиниот собственик, постои некаква кривична пријава или пак обвинител има намера да оформи предмет под допрен глас. Кривичните пријави се водат по физичко лице, а одговорноста на правното лице ја следи одговорноста и на физичкото во зависност од кривичните дела. Не за сите кривични дела е предвидена одговорност за правното лице. За време на викенд не може да се провери, но со цел заштита на пресумпција на невиност и тајност на постапките, како и поради можноста со исто име и презиме да се појавуваат повеќе лица во различни обвинителства, ние не објавуваме таков тип на податоци. Подпредседателот на ВМРО-ДПМН Александар Николовски, кој го отвори скандалот и го вклучи алармот за валканиот кеш на израелскиот пиар гуру, бара од надлежните веднаш да постапат и да истражат со кои пари е платен и какви информации за државата поседува. Тој и во минатото повеќе пати предупредуваше дека Марковски компани, чиј собственик е почесен конзул на Белорусија, добива тендери на сомнителен и криминален начин. Одговорот за финансирањето на ова лице лежи во близина на место каде што сме, малце подолу, а тоа е РЕК Битола, затоа што според нашите сознанија, ова лице е ангажирано и е платено со директен кеш од страна на почесниот конзул на Белорусија, кој што е најчест добиваш на тендери во РЕК Битола, тоа е Марковски компани. За скандалот со израелецот, но и воопшто за фирмата Марковски компани, на белорускиот почесен конзул, финансиска полиција и антикорупцијска, за сега се во длабок сон. Првиот човек на финансиска, Горан Иванов, вчера брифираше дека никој не доставил кајнив пријава ниту било каков документ, а ќе постапуваат само ако први се охрабрат другите институции. Додека финансиска чека, антикорупцијска и денеска е во длабок молк. Новоизбраната председателка Татјана Димитровска втордан е одговора на телефонски повици за да одговори дали е во тек со скандалот за кеширањето на израелскиот пиар експерт. Лидерот на ВМРО-ДПМН е Христијан Мицкоски, обвини дека израелецот нашол нова тезга кај СДСМ, откако, како што рече, прво нему му понудил пиар услуги и фалсификување на документи, при што тој го избркал од неговата канцеларија. Од кабинетот на Пендаровски вела дека тој само се среќавал со израелецот, но за ништо не го консултирал, бидејќи бил консултант на СДСМ, а не негов. Лидерот на СДСМ Ковачевски негира дека партијата има пиар гуру од Израел.